It's been more than... Помина повеќе од половина век откако астронаути патуваа до месечината. Тоа ќе се промени. Во Хјустон, Тексас, предактивни астронаути, ветерани од програмите Аполо и Спейс Шатл. Првиот човек на НАСА, Бил Нелсон, го представи 4 члени од екипаж на Артемис 2. Кристина Кох, Виктор Гловер, Рит Вајсман и канадјанецот Джереми Хансен. Ова е екипаж што го одразува човештвото. Рит Вајсман е командант на мисијата за Артемис 2, додека Кристина Кох и Джереми Хансен ќе служат како специјалисти на мисијата. Кох треба да влезе во историјата како прва жена на мисија на месечината, а Хансен како прв интернационален астронаут што ќе направи такво патување. Ова го нагласи првиот човек на НАСА Нелсон за време на представувањето на екипажот. Избравме да се вратиме на месечината, а потоа на Марс. И ќе го направиме тоа заедно, бидејќи во 21-виот век НАСА ја истражува Вселената со меѓународни партнери. Виктор Гловер, американски поморски авиатичар, ќе биде пилот на вселенското летало Орион на 10-дневна кружна мисија околу месечината, тестирајќи ги функциите на системите и опремата што идните екипажи ќе ги користат за на крајот да се вратат на површината на месечината. Во интервју за Гласот на Америка пред минатогодишната мисија Артемис 1, Гловер рече дека ја прифаќа историската можност да биде првиот човек што не е од бела раса, ангажиран на мисија до месечината. Луѓето постојано ме прашуваат, дали ти значи тоа што децата од црната раса сакаат да бидат како тебе? Да бидеме искрени, јас ја представувам Америка. Јас сум поморски офицер и работам за НАСА. Јас ја представувам Америка и младите деца од бела раса, мексиканските деца, шпанските и малите ирански деца го следат тоа што ние го правиме, бидејќи ова може би е едно од најпрепознатливите символи во универзумот. Не само што составот е историски, екипажот на Артемис 2 исто така може да се впушти во Вселената подалеку од сите кои беа таму пред нив, патувајќи повеќе од 1 милион километри на пат кој се протега многу подалеку од месечината, пред да се вратат на Земјата. Од НАСА велат дека растојанието и планот зависат од голем број фактори, вклучувајќи го и датумот на лансирање на мисијата. При крајот на церемонијата на НАСА за представување на екипажот, Рит Вајсман ја изрази решеността на агенцијата да ги продолжи своите цели во Вселената и покрај постојаното одложување и надминување на трошоците. НАСА се надева дека ќе го лансира Артемис 2 на почетокот од ноември 2024 година.